На 28 март неколку стотини делегати ќе се соберат во салата Борис Трајковски за да го одржат 17-тиот вонреден конгрес на ВМРО-ДПМНЕ. Според најавите на иницијативниот одбор, ќе присуствува мнозинството од делегатите кои пред нешто повеќе од 3 години на исто така вонреден конгрес Ново Валандово го избраа Христијан Мицковски за лидер. Деталите за овој конгрес и неговото мото ќе бидат соопштени в сабота пред дел од делегатите. Пораката ќе биде обединувачка, се надевам после тој конгрес дека партијата ќе се обедини и ќе зачекори во еден вистински правец, во правец на победа, во правец на една конструктивна политика која што ќе ја води. Ќе го поканите ли Мицковски, кога го избравте за лидер токму ви? Тој беше делегат, мислам дека беше 500 и некој делегат на конгресот. Таму меѓу последните делегати, нормално е ќе биде поканет, официјално ќе биде поканет, и јавно го каниме да присуствува пред оние кои што го изгласа, него и обврска е, меѓутоа, доколку тој има и минимум морал во него, ќе излезе пред тие луѓе, јавно, и ќе ги презентира своите ставови. Коневски и други поранешни функционери и членови на ВМРО-ДПМНЕ му забележуваат на Мицковски дека нема јасен став за круцијални прашања како што се референдумот и пописот, дека избегал од изборите во Штип, а истовремено поттикнува навреди и клеветења на поранешните партиски функционери кои не се согласуваат со него, како давеник кој се држи за сламка за да остане лидер. Се работи за деструктивни структури кои што директно се поттикнати од Мицковски за ширење на омраза помеѓу сите оние кои што мислат поинаку. Така што ние со организација на вонредниот конгрес, сите оние кои што јавно го искажуваат незадоволството и бараат одговорност од негова страна, се на тапет на една црна кампања со ширење на омраза, а се со цел да се одвратат од намерата да присуствуваат на тој вонреден конгрес. Во ВМРО-ДПМНЕ е велат дека се во врска со иницијативниот одбор веќе е кажано. Најавите за вонреден конгрес ги сметаат за манипулација со делегатите и можност за прочистување на партијата од криминални структури кои бараат спас од кривичен прогон. Минатата недела, Централниот комитет донесе одлука на крајот од ноември да се одржи редовен конгрес.